Бегање од одговорност. Од одговорот докажавте дека сте уценет човек и дека цело време сте под притисок од Демократската унија за интеграција. Вие сте еден најобичен слуга на ДУИ. Како може да не ве интересира кој му ја платил сметката на вашиот на овој што го предлагавте тука, а овие тука го гласаа? Како може да толерирате изјава во која ваш функционер од областа на безбедноста кажува дека не знае кој му ја платил сметката? Па ако заменик, односно ако на заменик министер за внатрешни работи не му е важно кој го корумпира него лично, како тој човек ќе се бори утре против корупција? Очигледно е дека и вам ви е важно само да останете на власт и ништо повеќе. Затоа не смеете ни да им писнете на ДУИ, ве држат во шака. Вие не можете да донесете ниту една одлука самостојно. Вие сте уценет политичар и тоа го гледаат граѓаните. Не е ни чудо што вашата партија е падната катастрофално, 6% на анкетата на ИРИ, и покрај тоа што немате изборен легитимитет, вие денеска го изгубивте и кредибилитетот понатаму да ја водите државата. 13% на анкетата на ИРИ сметаат дека државата се движи во правилна насока. Со вас тонеме, институциите не функционираат и заради таквото однесување на заменикот министер за внатрешни работи и на вашето однесување, односно на вас лично, ни доаѓаат странски тимови да не шамараат во оваа наша сопствена држава. Вие сте дно за оваа држава. Следен за